Добар ден. Првомајски дневник на регионалната телевизија О2. Туристички Охрид препон за 1 мај. Убавото време ги наполна кафетериите, рестораните, чаршијата и издетничките мести. Граѓаните ја променаа традицијата. Наместо сами да си подготват скара, се опуштија во рестораните. И Вевчани исполнето со туристи. Јанков камен и Вевчанските извори, мета на домашните и странските посетители. Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција во Основен суд Скопје 1 поднесе обвинителен акт против осумничените во предметот Пуч. Универзитетот за информатички технологии Свети Апостол Павле организира бесплатни курсеви по предметот математика за идните студенти. Во дневников и за се поизразеното влијание на климатските промени во земјоделието, но избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Излет, ресторант или протести. Граѓаните го одбележуваат 1 мај. Се поизразено влијанието на климатските промени врз земјоделието. Не запираат активностите на вулканот во Чиле, а се пребројуваат жртвите во Непал. Охрид исполнет за првомајските празници. Според најавите од туристичките работници, оваа година бројот на туристи за разлика од изминатата е зголемен, како од земјава, така и од странство. Туристите кои што престојуваат во нашиот туристички центар велат дека природната убавина, езерото и културно-историските знаменитости е она што најмногу ги привлекува. Туристичките работници очекуваат плодна туристичка сезона. Првомајските празници го наполнија Охрид со гости. Покрај туристи од соседните земји, Србија, Бугарија, Албанија, Црнагора, Грција, гости има и од Полска, Чешка, Израел, но и од скандинавските земји. Туристите велат дека природната убавина, езерото и културно-историските знаменитости е она што најмногу ги привлекува да го посетат Охрид. Овде е феноменално. Овде е феноменално. Би се преселил тука. Мирно е и убаво е. Фасцинирани сме, ова што го гледаме околу себе, езерото, планината. Јас бев пред 40 години тука, преубаво е. Многу изменето, ќе дојдам повторно. Бевме во стариот дел на градот, ги прошетавме црквите и задоволни сме. Хотелиерите задоволни од исполнетоста на хотелските капацитети со гости за првомајските празници. Бисера Василевска, менаџер на хотелот Белведере, истакнува дека оваа година бројот на туристи за разлика од изминатата е зголемен како од земјава, така и од странство. Оваа сезона, како што почнуваме веќе со 1 мај, апсолутно сме полни. Очекуваме сезонава да биде, да имаме многу гости. Во овој период сега гостите ни се од најмногу имаме од Бугарија, имаме од Турција, од Израел, странските туристи, кога кажувам странски не мислам на соседите, бројот нивни значи се зголемува се повеќе и повеќе. И туристичките агенции задоволни од посетеноста на Охрид за 1 мај. Од туристичката агенција Venus Travel нагласува дека традиционално најголем број од гостите се од соседството, но се повеќе има и гости од подалечните земји. Заинтересираност за гости од надвор за првомајските празници има. Имаме посетители од Турција, имаме посетители од Албанија, имаме посетители од Србија, Бугарија. Значи има. Ако 1 мај се земе како показател, тогаш слободно може да се каже дека Охриѓани ова лето очекуваат плодна туристичка сезона. Денес е 1 мај, меѓународен ден на трудот. Овој празник се слави во повеќе земји низ светот во чест и сеќавање на историската борба на работниците за унапредување на нивните права. Додека во светот 1 мај се одбележуваше со протести до пред неколку години кај нас, традиционално се палеа скари и се одеше на излет во природа. Барем така беше до неодамна. Граѓаните се сеќаваат како порано масовно се излегувало и во природа се празнувало овој државен празник. Но како поминува времето, желбата за скара останува, се менува само начинот на приготвување. Сонце, природа, друштво, фамилијарен излет, мирисна скара, а може би и прво капење во езерото. Годинава дури и продолжен викенд, но што всушност прославуваме за 1 мај? Па порано може да беше подобро, да ви кажа, повеќе народ, идеја на пикник, сега некако тоа, како да не е присутно меѓу нас. Па сега не знам, сега младите не се копорно со скари, по сака да се прошетаат, по кафичи, порано кој бевме деца, ние друго беше, родителите на скари не носеа по излети. Сега е друг начин. Треба да се прослави малце човек, луѓето да се отпуштат малце, вака да се дружат. За мене само празник, морам да признам дека го има изгубено на предходно значење како празник на трудот, со оглед на тоа дека кај нас тоа баш и не се почитува, немаме синдикати, немаме ништо.
Кај нас до 2006 година тој се празнуваше на 1. и 2. мај, но од 2007 година наваму се празнува само на 1. Во најголемиот дел од светот, најчесто овој ден се слави со демонстрации и маршови по улиците организирани од страна на работниците и работничките организации. Кај нас пак 1. мај децении наназад се одбележува со традиционалниот излет и скара, проследени со музика, друштво и убаво расположение. Но во последните години се помалку луѓе се среќаваат на отворените места каде традиционално се правеа излети. За сметка на тоа пак рестораните се пополни од било кога предходно. Денешниот празник на првиот ден од месецов е во знак на почит кон жртвите од штрајкот што се одржал од 1 до 4 мај 1886 година во Чикаго. Целта на првомајските протести и демонстрации во Чикаго била да се издействува воведување 8-часовен работен ден, но при интервенцијата на полицијата во жестокиот штрајк имало и жртви. Три години потоцна на првиот конгрес на Втората интернационала одржана во Париз во 1889 година, донесена е одлука со која секоја година на 1 мај во сеќавање на работниците од Чикаго се одржуваат масовни демонстрации. 1. и 2. мај кај нас се денови познати по правење на скара, но за жал ваквата традиција кај младите е се помалку присутна. Ваквите дружби во природа денес се повеќе ги заменуваат во рестораните. За разлика од минатата година, годинава поварувачката за месо дупло намалена. Најубаво месо за скара, кое најмногу се бара е пилешкиот стек, плескавиците, кебапите, свинското и вешалицата, додека телешкото воопшто и не се купува. Цената се движи од 220 до 320 денари по килограм, а најмногу зависи од видот и категоријата на месото. 1. и 2. мај се денови кога се празнува трудот, но кај нас познати по приготвување на скара. Овие денови кај народот се познати по семејни излети. Оваа традиција последниве години се променува. Од месарниците се жалат дека од година во година побарувачката за месо за овој ден е се помала. А за разлика од други години, речеме годинава е послабо заинтересираноста, речеме околу 50% сигурно други години имало појка работа за 1. мај него што може за Велиден така. А годинава епте да речам скоро и слабо, нула на нула. И така, се трошит појке пилешко баре, стекчина таму ти работи нешто, кебапи, плескавици, свинско така нешто, малце ребро нешто, кренала така, вешалица. Ваквата мала заинтересираност се должи на тоа што младите се помалку се одлучуваат за излет и сами да приготвуваат скара. Моменталната цена на месото се движи и тоа. Пилешкиот стек 250 денари, батакот без коска 215 денари, плескавицата и кебапите 220 денари, колбасите 220 денари, како и свинското месо од 280 до 320 денари, вели Пешликовски. Цената најмногу зависи од тоа во зависност од категоријата и класата на месото. Колку поквалитетно, толку поскапо. Вевчани денес помина во знакот на првомајските празници. Ресторанските капацитети преполни, излетничкото место Јанков камени и вевчанските извори мета на домашните и странските посетители. Според првиот човек на општината, Вевчани е секогаш спремно за посетителите, а тие можат да уживаат пред се во раскошната природа. Вевчани е исполнето за првомајските празници. Ресторанските капацитети се преполни, вели првиот човек на општината. За посетителите секако најинтересни се познатите вевчански извори. Па према информациите од објектите кои ги имам, за 1. мај се сите скоро резервисани, зборам за рестораните. Овдека имаме нормално изворите се најпосетени, али исто така и туристичкото место Јанков камен. За овој празник Општина Вевчани го подготви местото викано Јанков камен, каде посетителите освен во прекрасната природа може да уживаат и во мирисот на месото на скара, кој е неизбежен декор на ваквите пикници. Таму кој не бил да ви кажам дека има десетина места за скара, значи специализирани места за седење клупи. Ние пред две недели во изворите поставивме нови клупи и маси. Тоа беше донација. Направивме еден видиковец исто према која ќе се води према тој Јанков камен испод на крајот од населбава. Така да има доста места каде можат гостите да одат, сакаат во ресторан или во природа. Вевчани, како и секоја година, атрактивна туристичка дестинација, посебно за првомајските празници, каде посетителите од странство, но и домашните гости, уживаат пред се во раскошната природа на Јабланица и вевчанските извори.
Здружението на граѓани титоисти денес упати честитка по повод меѓународниот ден на трудот до сите граѓани на Македонија. Подпредседателот истакна дека по повод 35 години од смртта на Јосип Броз Тито, во понеделник ќе одржат трибина во соработка со други здруженија. Председателот на здружението Радоја Митрески рече дека здружението кое го штити ликот и делото на Јосип Броз Тито како посебно здружение постои од 2014 година. По повод 1 мај, меѓународниот празник на трудот, Сдруженијето на граѓани титоисти упати честитка до граѓаните на општина Охрид, како и на сите граѓани на Република Македонија. Во неа се вели дека овој ден отсекогаш бил символ на борбата за работничките права и неизразувањето на работничката солидарност. Денес, за жал, голем број граѓани не може да го остварат едно од нивните основни права, правото на работа. Поради тоа, 1 мај силно не потсетува на потребата секојдневно да вложуваме максимални напори за промена на таквата состојба, затоа што правото на работа и правото на живот од неа не се само цивилизацијска придобивка, туку и императив за залагањето на целата заедница за нивно остварување. Подпредседателот на Сдруженијето Димитрија Стојковски Лепи истакна дека во понеделник со организирање на трибина ќе одбележа 35 години од смртта на Јосип Броз Тито. Нашето Сдружение Титоисти Охрид, заедно со Обшинската организација на Сојзот на борците од НОАВМ 1941-1945 година и граѓаните продолжувачи од Обштините Охрид и Дебрца и Сдруженијето на ветерани од одбраната и безбедноста на Република Македонија Огранок Охрид во понеделник 4.5.2015 година со почеток во 11 часот во просторите на организациите ќе се одржи свечен собир, тоа е трибина. Сдруженијето ги повикуваат сите заинтересирани граѓани да бидат дел од овој настан. Председателот на Сдруженијето Радоја Митрески истакна дека целта на Сдруженијето е да се заштити ликот и делото на Јосип Броз Тито. Целите и задачите на нашето Сдружение е да се заштити од искривување на историјата за ликот и делото на Јосип Броз Тито, неговата заслуга за признавање и афирмација на македонската нација и за афирмација и развој на македонската држава, како и неговата улога како борец за мир, прогрес и равноправност во целиот свет. Инаку, Сдруженијето од 2014 година работи како посебно сдружение, а не како огранок на Сдруженијето за ликот и делото на Јосип Броз Тито од Скопје. Први мај во светот, 24-часовен штрајк во Грција. Работниците во Азија протестираа поради намалување на работничките права. Во престолнината на Филипини, Манила, на промајскиот протест се собраа повеќе стотици лица, кои побараа поголеми плати и отворање нови работни места. Турската полиција го блокираше центарот на Истанбул во очекување на голем протест по повод 1 мај. Синдикатите во Грција објавија 24-часовен штрајк со црвени знамења и плакати, повикуваат за борба во името на правата на работниците. На протести милиони незадоволни грци, поморскиот и железничкиот сообраќај во Грција не функционираат. Со единство и борба обстојуваме на правичните барања. Се бориме и штрајкуваме за отстранување политиките на штедење, за да се обезбеди и да владеат работничките и социјалните права, се вели во соопштението на двата главни синдиката во Грција, на вработените во приватниот сектор ГСЕЕ и на државните службеници АДЕДИ. Повеќе десетина илјади јужнокорејски работници одржаа денеска во Сеул протест по повод празникот на трудот, заканувајќи се дека ќе покренат сеопшт генерален штрајк, доколку владата ги усвои планираните реформи во законот за труд. Челниците на јужнокорејските синдикати наведуваат дека во двата протестни марша во Сеул учествувале повеќе од 100 илјади работници, додека полицијата нивната бројка ја процени на 38 илјади лица, пренесува Тан Јук. Првомајски протести се одржани во Тајван, каде демонстрантите фрлале чадни бомби во близина на претседателската палата за време на протестот, на кој повеќе илјади луѓе бараа повисоки плати, покусо работно време и забрана за привремено вработување. Во престолнината на Филипини, Манила, на првомајскиот протест се собраа повеќе стотици лица, кои побараа поголеми плати и отворање на нови работни места, со цел да се спречи големиот број филипинци да заминуваат во странство на работа. Турската полиција го блокираше центарот на Истанбул во очекување на голем протест по повод 1 мај. Со оглед на тоа дека организаторите не добија дозвола за овој протест, утрово е блокиран пристапот на возилата на плоштадот Таксим, традиционалното место за одржување протести во Истанбул.
Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција во Основен суд Скопје 1 поднесе обвинителен акт против осомничените во предметот Пуч. Во сообщението наведуваат дека тоа е сторено по спроведување сеопфатна истражна постапка, разгледување и анализа на прибраните докази и факти за овој предмет. Понатака во сообщението се вели. Прво обвинетиот ЗВ се терети за едно продолжено кривично дело неовластено прислушкување и тонско снимање од член 151 став 4 во врска со став 1, а во врска со член 23 и член 45, шпионажа од член 316 став 4 и насилство спрема представници на највисоките државни органи од член 311 во врска со член 24 од кривичниот законник. Второ обвинетиот ГЛ е обвинет за едно продолжено кривично дело неовластено прислушкување и тонско снимање од член 151 став 4 во врска со став 1, а во врска со член 23 и член 45 и кривично дело шпионажа од член 316 став 4 во врска со член 24 од кривичниот законник. Трето обвинетата СВ за кривично дело шпионажа од член 316 став 4 во врска со член 24 од кривичниот законник, додека четврто обвинетиот ЗЗ за кривично дело насилство спрема представници на највисоките државни органи од член 311 во врска со член 19 од кривичниот законник и петто обвинетиот БП за кривично дело насилство спрема представници на највисоките државни органи од член 311 во врска со член 24 од кривичниот законник. Во исто време основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција до основниот суд Скопје 1 Скопје поднесе и предлог за продолжување на мерката притвор. Универзитетот за информатички технологии Свети Апостол Павле организира бесплатни курсеви по предметот математика за ините студенти. Од универзитетот објаснуваат дека на овој начин сакаат да им излезат во пресрет на матурантите кои предметот математика ќе го полагаат како дел од матурскиот испит. Бесплатни курсеви по математика за идните студенти. На иницијатива на менеджерскиот тим на чело со ректорот Нинослав Марина, Универзитетот за информатички технологии Свети Апостол Павле во насока на поттикнување и давање на дополнителна поддршка на матурантите, кои ќе полагаат математика како дел од матурскиот испит, организира од 11 до 15 мај со почеток во 18 часот во траење од 3 часа тренинг курсеви за подготовка на матурантите за полагање. Соработникот по математика и физика Расим Салковски објаснува зашто точно станува збор. Па ова е една од активностите како една дополнителна поддршка на матурантите кои го имаат предметот математика за матурски испит. Начинот е преку решавање на тестови од претходните години. Тренинг курсевите ќе бидат пред се насочени кон подготовка на матурантите преку решавање на тестовите по математика од претходните години, но и преку давање на совети и објаснување во врска со сите нејасни прашања поврзани со содржината на тестовите, додава Салковски. Овие се бесплатни тренинг курсеви по математика. Овие курсеви ќе ги изведуваат професори по математика под менторство. Со тоа што изведувачи ќе бидат студенти кои што покажале најдобри резултати во тековната година. Сите заинтересирани матуранти треба да се пријават најдоцна до 8 мај на електронските адреси кои се објавени на официјалната страна на универзитетот. Салковски вели дека и во иднина планирани се вакви слични активности кои зависат од околностите и потребите. Се поизразено влијанието на климатските промени. Екологистите од Грашница се вклучени во проектот Климатски промени и рационална употреба на вода, на кој предаваат стручни лица од земјоделски факултет од Скопје, кои ги насочуваат земјоделците како да ги пресретнат и како да се прилагодат на климатските промени. Земјоделецот Ванчо Стојановски вели дека во Охрид помалку ќе се осетат климатските промени поради Охридското езеро, кое со неговиот волумен на вода е и стабилизатор на температурните разлики. Последните години влијанието на климатските промени огромно врз земјоделието. Еколошкото друштво Грашница веќе 6-7 месеци е вклучено во проектот Климатски промени и рационално користење на вода во соработка со невладина организација од Будимпешта, како и екологисти и земјоделци од Албанија. На годишно ниво ќе имаме исти врнежи, долготрајни со преголема влага, која од една страна и негативно се одразува врз земјоделските култури, истакна за Одва телевизија земјоделецот Ванчо Стојановски. Нашите средби со помош на експерти од Институтот за земјоделие во Скопје од нивната страна, ете не насочуваат како пополека да ги пресретнеме
тие климатски промени и полека да се прилагодуваме. Ванчо Стојановски вели дека неговите градинарски култури ги прикрива со зелена мрежа со цел да ги заштити производите од штетните ултравиолетови зраци. Тој вели дека мора да се применат и нови начини на заштета на вода. Еден од нив е системот капка по капка, како и оросувачи, односно прскалици. Најнов начин е затревувањето на воштарниците со кој се подобрува водно-воздушниот режим во почвата. До третата година пожелно да се култивира почвата. Ради за развој на коренови системи овшката нити, напомен, после третата, апсолутно за затревнување. За посебни типови на почви се предвидуваат и посебни тревки, али овде кај мене, како што гледате на мојата нива, чисто работи овде функционира природата. За среќа во нашиот регион, околу Охридското езеро, најмалку ќе се почувствуваат климатските промени, благодарение на езерото кое има огромен волумен на вода, а тоа служи како стабилизатор на температурните разлики, додава за О2 Ванчо Стојановски. Се уште е активен вулканот во Чиле, а денес беше забележена третата ерупција која според моќност беше послаба од претходните. Владата превзема мерки за повторна евакуација на населението, бидејќи според службите за геологија состојбата со вулканот е се уште нестабилна. Се зголемува бројот на жртви во Непал по катастрофалниот земјотрес. Владата со предупредување дека бројот на жртви може да се искачи над 10.000. Калбуко вулканот во Чиле избувна по трет пат во последните 8 дена поради што владата нареди евакуација на 2500 луѓе, од кои дел само што биле вратени во своите домови по ерупциите минатата недела принесе BBC. Најновата ерупција е помалку мокна, но забележителен е столбот од темно сивчати пепел кој се издига од кратерот. Вулканот ги изненади жителите од регионот на Лос Лагос минатата недела кога после 54 години вулканот повторно се активира. Службите за национална геологија и рударство издадоа црвена тревога по ерупцијата во четвртокот, предупредувајќи дека состојбата со вулканот е се уште нестабилна. Над 6.000 луѓе починале, а повредени се над 13.000 по катастрофалниот земјотрес со јачина од 7,8 степени кој го погоди Непал. Но судбината на илјадници други во многу оддалечени области останува непозната и владата предупреди дека бројот на жртви може да се зголеми за повеќе од 10.000. Иако спасувачките екипи од Непал и меѓународната заедница работат во главниот град Катманду и околината, лизгањето на земјиштето и лошото време ги спречија да стигнат до изолираните области. Тимовите за проценка тврдат дека пронашле преживјани во очајна ситуација. Градовите селата во близина на епицентарот на земјотресот имаат претрпено, речиси целосно уништување, се вели во сообштението од Црвениот крст. И покрај тоа што ангажирани се 20 хеликоптери во погодените области, иако Кина се очекува да испрати повеќе, Непал апелираше до другите земји за помош. По четврти пат во Охрид за празникот 1 мај се одржа фестивалот Track and Roll во организација на охридската група Backdoor Band. Карактеристично за овој настан е тоа што фестивалот започнува со свирка на камион кој поминува низ целиот град, а главниот настан е на Охридскиот плоштад пред многобројните гости кои го поминуваат 1 мај токму во Охрид. Овој настан има и хуманитарен карактер, односно се донира за да му се помогне на Зоран Ѓоргиевски од Девчани. Охридската хард-рок група Backdoor Band заедно со своите пријатели, музичари од цела Македонија на градскиот плоштад во Охрид, сите учесници традиционално настапија на камион низ Охридските улици. Track and Roll започна пред 4 години во Охрид, со цел да направиме нешто поразлично и поинтересно за гостите кои се наоѓаат токму во Охрид за 1 мај, истакна за гледачите на О2 телевизија вокалот на Охридската група Backdoor Band Жарко Јакимовски. И заинтересираноста е голема, значи од година во година се повеќе, значи ова ни е четврта година поред. Прв пат годинава е како фестивал, значи викнавме и гости, наши пријатели од цела Македонија. На фестивалот настапија битолската група Паркети, Смок Снекерс од Кавадарци, Рапшан од Битола, како и виртуозот на гитара охриѓанецот Дамјан Печиновски. Нашата публика веќе и го научи овој настан како традиционален за 1 мај, така да очекувањето е големо, вели Жарко Јакимовски. Музичарите задоволни од посетеността на фестивалот. Задоволството е големо, дено е супер. А камионот е наместен, чекаме да почнеме да свириме. Но ни е мило што сме тука, нашите пријатели од Backdoor Band чаре зад камера не поканија да свириме. Покрај забавата, овој настан има и хуманитарен карактер, односно поддршка за Зоран Ѓоргиевски од Вевчани. Фестивалот е овозможен со поддршка на Општина Охрид, СВР Охрид, Ликвид Кафе, Дискотека Парк, Хотел Табана, Сити Лайт Медија, Джек Дениелс, Елбо и голем број други поддржувачи.
Лице од Кондово лишено од слобода поради тероризам, по претходно превземени интензивни мерки, а постапувајќи по три судски наредби за сторени кривични дела, насилство, тероризам и казнување за подготвување од страна на полициски службеници од единицата за недозволена трговија со оружје во секторот за внатрешни работи Скопје, заедно со припадници на единицата Алфа и ЕРМ во село Кондово, пронајден е и лишен од слобода 53 годишниот АДЖ од село Кондово и по изречената мерка притвор. Истиот е спроведен во казнено-поправната установа Скопје. Инаку истиот минува во крим евиденцијата на Министерството за внатрешни работи за сторени кривични дела, здружување заради непријателска дејност, подготвување на терористичко загрозување и злосторничко здружување, предизвикување обшта опасност, тешки дела против општата сигурност, недозволена трговија со дрога, за што од страна на судот му били изречени и затворски казни. Денес во раните утрински часови почина Блаже Тренески, познат собирач на народни песни од Охридскиот крај и автор на повеќе стихозбирки за деца. Блаже Тренески е роден 1931 година во село Врбјани, а работниот век го помина како медицински техничар на детското одделение во медицински центар во Охрид. За својата плонна работа добитник е на 7 ноемвриска награда на градот Охрид во 1982 година и посебно признание за особен придонес во развојот и афирмацијата на студентскиот збор. Посмртните останки ќе бидат изложени во капелата на градските гробишта во Охрид на ден 2.5.2015 година од 12 до 13 часот. Македонската кошарка остана без една од своите легенди. Станува збор за Цветан Петровски Куко, кој утринава почина во Скопје на 79 годишна возраст. Цветан беше првиот македонски кошаркар што заиграл во дресот на некогашната СФР Југославија и еден од пионерите на овој спорт кај нас. Во одвај за освоениот трофеј во АБА лигата на екипата Црвена Звезда, која со 3:1 ја доби финалната серија против хрватската екипа CD-Vita од Загреб, како и за плейоф над преварите од НБА лигата, каде Чикаго обезбеди пласман во наредната фаза од надпреварувањето, а Лос Анджелес Клиперс се избори за мајсторка против минатогодишниот шампион Сан Антонио. Тажен ден за македонската кошарка, имено еден од основачите на македонската кошарка и првиот македонски кошаркар, кој заиграл за репрезентацијата на Југославија, легендарниот Цветан Петровски Куко, почина денеска во Скопје на 79 годишна возраст. Цветан Петровски својата играчка кариера ја мина во кошаркарскиот клуб Работнички и ОКК Беко Београд, каде што настапуваше заедно со легендарниот Радивој Корач, остварувајќи бројни успеси и освојувајќи престижни трофеи и признанија. Одличните игри го однесоја до настап и за репрезентацијата на Југославија, со што стана првиот македонски кошаркар, на кого тоа му успеало, а во текот на својата играчка кариера има постигнато преку 16.000 поени. Погребот на Цветан Петровски Куко ќе се одржи во сабота на 2.5.2015 на градските гробишта Бутел со почеток од 12 часот. Кошаркарите на Црвена Звезда синоќа совладаа екипата на CD-Vita од Загреб со 89:79 и ја добија финалната серија со 3:1, а со тоа станаа шампиони во регионалната АБА лига за сезоната 2014-2015. Црвено-белата екипа на Дејан Радонич над преварувањето во АБА лигата го заврши со импресивни 30 победи и само 4 порази, што е фантастична бројка. Најзаслужни за вчерашната победа на Црвена Звезда беа Чарлс Дженкинс и Лука Митрович. Дженкинс реализираше 17 поени, 3 скокови и 3 асистенци, додека капитенот на Белграѓаните уфрли 14 поени, 5 скокови и 3 асистенции. Најефикасен во тимот на CD-Vita беше Томислав Зупчик со 15 постигнати поени. Чикаго Буз со новиот остварен брейк против Милвоки дојде до 4:2 во серијата над превари од плейофот и се пласира во источното полуфинале каде ќе игра против екипата на Кливленд. Биковите синоќа го декласираа Милвоки со 120:66, а најефикасен беше Майк Данливи со 20 постигнати поени. Пол Гасол уфрли 19 поени, додека 16 поени реализираше Джими Батлер. Во тимот на Милвоки најефикасен беше Заза Пачулија со 8 реализирани поени.
Во серијата над превари од плейофот помеѓу Лос Анджелес Клиперс и Сан Антонио дојде до израмнување од 3:3, откако синоќа Клиперси на гостински терен славеа со 102:96. Предводник до третата победа на Клиперси беше Блейк Грифин со 26 постигнати поени, 12 скокови и 6 асистенци, додека плеймейкерот Крис Пол и Џеј Џеј Редик реализираа по 19 поени. Во тимот на актуелниот шампион нерасположен беше Марко Балинели со 23 постигнати поени, а беше пратен од Борис Диао кој уфрли 17 поени. Додека Кави Леонард и Тони Паркер имаа слаба шутерска вечер, каде се изнапромашуваа и постигнаа по 12, односно 8 поени. Времето во Македонија денеска сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дуваше слаб до умерен ветер од западен правец, кој повеќе беше изразен во западните делови од земјава. За време на продолжениот празничен викенд ќе се задржи сончево и потопло време со мала до умерена локална облачност. Во сабота во попладневните часови ќе има услови за локален краткотраен дожд. На почетокот на работната седмица ќе има значителен пораст на температурата како на дневната, така и на утринската. Во понеделник температурата ќе се движи од 23 до 29 степени, а во вторник од 26 до 32. На одва следува метео. Почитувани, на телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија Одва.